1,5 милион денари општината инвестира во завршување на две паркинг позиции во штипската населба 8 Ноември, осетно намалувајќи го проблемот со паркирање, изјави денес градоначалникот Иван Јорданов. Одлучивме две локации помеѓу улицата Енгелсова и булеварот ЈНА да се искористат и да се истретираат за да може да служат на граѓаните за паркирање на нивните возила и една позиција помеѓу улица Енгелсова и булеварот Партизанска, која што е практично во непосредна близина на стамбените згради, исто така ја уредивме со павер елементи за да служи за простор за паркирање. Тука не се застанува, посочи Јорданов. Продолжуваат градежните активности во оваа населба. Планирана е исто така една друга локација во рамки на населбата 8 Ноември, каде што ќе се третира површината за да исто така служи за паркинг површина и нормално она која што тековно го работиме е уредување на просторот и површините пред сите станбени згради, така да тековно се работат овие активности.